140 на сат возе. И се дере фака на цел глас како што може. Тогаш нема 10 пати ќе те врати. 10-3 пати ќе ти ја. Кога сум почнал да ги пцујам, најгрди пцовки. Еј, ме то не го разбрал дека имам кафанчи. Ванчо како Томи Джери кој ќе го подбрка, па како се качи? Е така се качи на дзид. Еден на еден, во недела од 18.30 на Канал 5. Овдека, двајцава имаат 110 години работа во театар.